СОС Детско село ја започнува својата работа во 2001 година. Од приемот на првото дете во 2002 година, организацијата континуирано се развива и го проширува своето поле на делување. СОС Детско село работи за децата без родители и родителска грижа, деца сираци, напуштени деца или деца чии семејства не се во можност да се грижат за нив. Под мотото „Ниту едно дете не треба да расте само“, СОС Детско село на овие деца им овозможува да изградат трајни семејни врски, да живеат во согласност со сопствената култура и религија и да станат активни членови на општеството, помагајќи им да ги препознаат и да ги изразат индивидуалните способности, интереси и таленти. Визијата на Детско село е дека секое дете има семејство, расте со љубов, расте со почитување и расте со чувство на сигурност. Освен вдомување, СОС Детско село делува превентивно кај семејствата во социјален ризик и спречува децата да останат без родителска грижа. СОС Детско село работи и на голем број проекти преку кои ги гради капацитетите на институциите и професионалците кои работат во системот на згрижување на деца без родителска грижа. Денеска на СОС Детско село се доделува признанието Повелба на Република Северна Македонија.